Ве покануваме да го погледнете филмот, кој презентира три вежби кои се наменети за подобрување на умешноста на изразување. Вежбата «Микропростор» ги свеснува контролата над навиките. Вежбата «Иста содржина, различни квалитети» прикажува разновидност на изразите преку различни интерпретации на истиот текст. А вежбата прави повеќе од тоа, учи свесно манипулирање со силата на изразувањето. Открите како овие вежби можат да го збогатат вашето искуство преку контролирање на изразувањето и однесувањето. Вежба. Микропростор вежба што ја олеснува потребата за изразување, поддржува концентрација и контрола на нивото на изразување. Задачата помага во свеснувањето на можностите за контролирање на навичковите однесувања и давање им потребната интензивност наместо подлагање на навичкови рефлексни однесувања. Вежбата може да се извршува со било кој број на луѓе, во групи, подгрупи, двојки и самостојно. Вежбата може да изгледа чудно и на почеток да предизвика отпор, особено кај луѓе кои се навикнати на напнатост преку акција, движење, интензивно присуство, насочени кон цел и резултат. Воведот на вежбата бара од водителот моделирање да го покаже со истовремено објаснување на вредноста на оваа вежба. Од перспектива на наблюдувачот, вежбата изгледа банално едноставна, бидејќи се состои од одамнешно бавно шетање со мали чекори, ставајќи ги стапалата многу близко, дишејќи регуларно и во нормална температура. На подлежното лице за вежбата, задачата е да се фокусира на тоа како ги става стапалата, каков контакт има со подот, колку близко далеку ги става стапалата, дали оди право или врти, дали диши или задржува дишење, дали го забрзува дишењето, дали има отворени или затворени очи, какви емоции се будат, дали е спокоен, како влијаат другите присутни и сечењето на патеките, колку долго кратко е способен да така шета. Вежбата може да се извршува по делови. За групи кај кои предизвикува отпор, подобро е да се извршува во, на пример, едноминутни или петминутни делови. Во групи каде вежбата е позната или каде луѓето се подготвени, може да трае значително подолго. Обично повеќето луѓе се способни да се опуштат и забележат како овој помалку интензивен израз може да им действува позитивно на внатрешниот мир, како лесно и можливо е да се движат на овој начин. Групата може да се движи во микропростор, една по една, така тренирајќи го прилагодувањето на начинот на шетање според личноста која шета пред нив. Вежбата на шетање може да се развива модифицира со замена на шетањето со, на пример, движење на раце, активности на поздравување, седење, дигање на чаша со кафе итн. Дискусијата би требало да се води со пребарување со учесниците на тешкоти, препреки при ослободувањето на самиот израз и исто така, на предностите, откритијата, самосвесноста што ја збогатуваат така што се гради мотивација за свесна контрола на собствениот израз. Вежбата може да се извршува со било кој број на луѓе, во групи, подгрупи, двојки и самостојно. Вежбата може да изгледа чудно и на почеток да предизвика отпор, особено кај луѓе кои се навикнати на напнатост преку акција, движење, интензивно присуство, насочени кон цел и резултат. Воведот на вежбата бара од водителот моделирање да го покаже со истовремено објаснување на вредноста на оваа вежба. Од перспектива на наблюдувачот, вежбата изгледа банално едноставна, бидејќи се состои од одамнешно бавно шетање со мали чекори, ставајќи ги стапалата многу близко, дишејќи регуларно и во нормална температура. На подлежното лице за вежбата, задачата е да се фокусира на тоа како ги става стапалата, каков контакт има со подот, колку близко далеку ги става стапалата, дали оди право или врти, дали диши или задржува дишење, дали го забрзува дишењето, дали има отворени или затворени очи, какви емоции се будат, дали е спокоен, како влијаат другите присутни и сечењето на патеките, колку долго кратко е способен да така шета. Вежбата може да се извршува по делови. За групи кај кои предизвикува отпор, подобро е да се извршува во, на пример, едноминутни или петминутни делови.
Во групи каде вежбата е позната или каде луѓето се подготвени, може да трае значително подолго, обично повеќето луѓе се способни да се опуштат и забележат како овој помалку интензивен израз може да им действува позитивно на внатрешниот мир, како лесно и можливо е да се движат на овој начин. Групата може да се движи во микропростор, една по една, така тренирајќи го прилагодувањето на начинот на шетање според личноста која шета пред нив. Вежбата на шетање може да се развива модифицира со замена на шетањето со, на пример, движење на раце, активности на поздравување, седење, дигање на чаша со кафе и итн. Дискусијата би требало да се води со пребарување со учесниците на тешкотии, препреки при ослободувањето на самиот израз и исто така, на предностите, откритијата, самосвесноста што ја збогатуваат така што се гради мотивација за свесна контрола на собствениот израз. Вежбата представува тренинг за достигнување на различен израз, креативност и донесување на избори во врска со квалитетот на присуство во односот. Помага да се забележи како лесно можеме да го промениме нашиот израз ако е потребно, како можеме да го задржиме еден и да вклучиме друг квалитет во нашиот начин на битување, зависно од потребите на ситуацијата, карактерот на врската и нашите избори. Вежба. Правете го ова повеќе вежбата помага во развивањето на способности за зголемување на експресијата и избирање на начинот на експресија, вклучување и исклучување на други канали за експресија, потоа намалување на експресијата и исклучување на нејзините канали. Луѓето се поставуваат во круг на одредена расстојание едни од други, така што слободно може да се движат со раките без да се допираат. Доброволецот почнува со спонтана експресија, на кој било начин, може на пример да почне со некоја движење во мал обсек, може да издаде тивок звук, може да додаде збор, кратка секвенца на зборови, може да додаде движење на целото тело, го повторува. Следните луѓе од десната страна на доброволецот кој почнал вежбата ја изведуваат истата секвенца на експресии, но повеќе. Тие засилуваат експресијата дадена од нивниот предходник во секој канал за експресија, на тој начин ја пренесуваат понатаму, иницијирајќи го соседот да ја изведе уште посилно, погласно, пошироко, побрзо, поспоро. Кога колегите ќе го повторат еден по еден изголемената секвенца ќе се врати до него, доброволецот станува учесник во кругот и го изведува задачата како и другите, го зголемува сигналот. Основната задача за сите учесници е да зголемат експресијата што дошла до нив, тоа што се случило на нивната лева страна малку порано. Зголемувањето се врши со додавање на нешто од себе, отстранување на нешто, засилување на изразот во избраниот канал за таа личност. Вариантот доброволецот и следните луѓе покажуваат следната личност која треба да покаже тоа што доброволецот почнал, но малку повеќе, побрзо, погласно, повеќе експресивно. Таа личност повторно почнува да го покажува тоа и ја назначува следната личност. Во овој вариант, учиме брзо да прифаќаме и засилуваме долазната експресија на крајот целата група, стоејќи во круг, во исто време повторуваат ова однесување и зголемуваат неговиот интензитет во сите канали. Каналите овде ги нарекувам начините на изразување. Вербален канал, збор, глас, гласност канал за движење, движење, брзина, обсек, тек, лесност, сила, канал за чувствување, преживување и откривање на емоциите канал за релации. Засилување на импулсот може да се случи преку изведување на активности во контакт. Пред друга личност во групата вариантат вежбата се реализира во насока на намалување на експресијата. Доброволецот почнува со што е можно поголема експресија, потоа следните личности на субјективен начин ја намалуваат експресијата на импулсот, пред одземајќи експресија во секој канал, помалку жестови, помалку движења, помалку гласно, помалку долго итн. Вежбата цели да освободи потенцијалот на силна и разновидна експресија, да гради свест како да зголеми експресијата, но и како да ја намали, да ја утеша. Вработениот на почетокот треба да покаже изведување на задачата како почетник и повторувач, да ги осети луѓето дека зголемувањето на експресијата може да се врши преку додавање на различни аспекти како брзина, ширина, изобилство, фреквенција, простор, глас, збор, гласност.